Зголемената побарувачка на огревно дрво ги испразни приватните складови. Цените на огревното дрво се високи, а граѓаните со поплаки дека воопшто го нема по складовите, ниту во шумско стопанство. Кумановци кои што секоја година ги затоплуваат домовите на дрва, се плашат дека оваа грејна сезона ќе останат без огревно дрво, но и без струја поради ценовниот шок во државата и најавената енергетска криза. Во просек, цената на метар кубен дрва во складовите во Кумановско изнесува 5000 денари, за разлика од минатата година наесен, кога се продаваа од 3 до 3400 денари. Дрва имаше и дрва, немамо паре, нема ни дрва. Ова е така заврши. Сѐ уште немате набавено? Немам паре. Па досега е било терма, сега не знам што ќе биде. Месец дена. Сѐ вика нема, а сваку неделю нова цена. 5300 ми тражи ва прекичера да ми донесе дрво. 5300. Тоа е срамота. Ќе купу два јоргана, три, и тако што ќе правам друго? Пензија ми е 10.000. И клима, и терма. Не се грееме на дрва. Па има, ама тешко се, овај, наоѓаат и добавуваат. Имамо добри услови, не вадимо. Скупи се, али кад човек може да. Ја сам на плин, не сам овој, тако да за дрва сам расчистија, немам дрва. Многу тешко, многу тешко. Луѓе се кнап, нема ништо, нема пари, нема ова, нема она, нема снабдевање и со дрва, па нема и дрва од кај да земат. И ако имат некоја пара, и тоа не може да земат. Тешко, многу. Со покачувањето на цената на огревното дрво се зголемија и цените на пелетите и брикетите, но периодов на пазарот нема ниту пелети за греење.